Обштиновиница од Министерството за финансии ќе добие структурна врзница. Со неа се обезбедуваат средства со кои се дава поддршка на обштините да ги подмират доспеаните, а неплатените обврски кон доверителите. Се издаваат на 10 години и се овозможува да ги репрограмираат обврските и дава основа обштините да ги консолидираат своите буџети и за да можат да се фокусираат на својот развој. Износот за издадените обврзници ќе го враќаат во 10 годишни еднакви рати. Структурните обврзници кои ќе бидат издадени на доверителите, истите ќе можат да ги користат за подмирување на обврски кон управата за јавни приходи. Исто така, со нив ќе може и да се тргува на секундарниот пазар на берзата. Обврзниците за кои Министерството за финансии го објави проспектот се во вкупен износ од 275 милиони денари, од кои 2,5 милиони денари се предвидени за Виница. Обштините, согласно Законот за финансирање на единиците на локалните самоуправи, имаат можност да ја искористат структурната обврзница за обврски доспеани заклучно со 30 септември 2021 година. Освен Виница, структурна обврзница ќе добијат и обштините Желино и Тетово. Учениците од прво одделение при основното училиште Никола Карев од Кочани добија бесплатни училишни униформи. Тие се донација од обшествено одговорните компании Антура и Пекотекст. Целта на носењето униформи е да се спречат социјалните разлики помеѓу дечињата во училиштето. Во соработка со Антура, кое што секогаш не излегува во пресет кога го имаме потреба, се договоривме да оваа година донацијата бидат бесплатни униформи со дечињата од прво одделение. Униформите се состојат од три дела. Тоа е мајчка без јака, мајчка со јака и дуксерче кои што ќе ги користат за во училиштето. Со тоа се обидуваме да ги спречиме социјалните разлики помеѓу дечињата, да бидат еднакви сите помеѓу себе и да се осеќаат пријатно, но да бидат и представителни. Но кога ќе искочат и надвор од училиштето, ќе го афирмираат училиштето, што е од огромен значај за нас како образовна институција. Во оваа прилика сакам да се благодарам и на конфекцијата Пекотекс, кој што ги изработуваше овие униформи, кое што за дечињата кои што се приматели на социјална помош, не ги наплати униформите, туку ги донираше како обществена компанија, исто така како донација. Ќе продолжиме да вложуваме не само во прво одделение и во правочињето, туку напротив, секогаш ќе работиме за сите ученици, за подобрување на нивните услови. Андов додава дека за воиднина се планира сите ученици да добијат училишни униформи, а со оваа заложба основното училиште Никола Каре во оваа учебна година е прво училиште кое има доделено униформи за прво одделенците. Инаку тоа училиште кој во учебната 2023-2024 година има запишано најголем број правачиња на територијата на општина Кочани. Заради транспарентност и што поголема вклученост на граѓаните во креирањето на буџетот за едната година, Општина Кочани ќе организира консултативна јавна дебата за актуелните прашања и потреби од јавен интерес, а што се од локално значење. На тој начин ќе овозможи со идеи, мислења и предлози јавноста да придонесе во подготовката на буџетот, односно во планирањето на одредени ставки во расходите, што имаат пошироко обштествено значење. Според најавата од локалната самоуправа, планирано е на расправата да бидат отворени поголем број прашања. Граѓаните ќе имаат можност да предложат проекти од развојните програми за градежното земјиште, за водоводната, атмосферската и фекалната канализација, за општинските патишта и улици, и за јавното осветлување и слично. Општина Кочани ги поканува сите заинтересирани граѓани, местните и урбаните заедници да се вклучат во расправата и да учествуваат во одредувањето на потребите од јавен интерес од локално значење за предстојната година. Средбата е планирано да се одржи в понеделник на 16 октомври со почеток од 18 часот во салата на Мултикултурниот центар во Кочани. Младите жени и девојки од општините Кочани, Пробиштип, Виница и Чешиново Облешево имаат можност да ги подобрат своите лидерски способности преку едукативната програма Girls Power, чиј носител е Асоциацијата за инклузивен и одржлив развој СИГА. Во тек е повикот за пријавување на заинтересираните кандидатки за учество во програмата, преку која можат да добијат и финансиска подршка за спроведување обштествена акција. Инклузивната и едукативна програма
е наменета за млади жени и девојки на возраст од 21 до 29 години, кои живеат во некоја од четирите општини во источниот регион. Програмата ќе се реализира во форма на интерактивни работилници и сесии што се состојат од вежби. Низ нив, учесничките ќе можат да се стекнат со вештини и знаења, што ќе можат директно да ги применуваат во различни ситуации при носење на важни одлуки, но и во работењето и менаджирањето на процесите и тимовите. Секоја од учесничките кои ќе ги следат обуките, на крајот ќе добијат финансиски средства што ќе треба да ги искористат за спроведување на своја обштествена акција. За учество во едукативната обука ќе бидат избрани 15 кандидатки. Од асоциацијата посебно ги охрабруваат да се пријават млади девојки со попреченост, со ограничени можности, во ризик од миграција, самохрани мајки, девојчиња ромки, како и жртви на сите форми на насилство. Пријавата за учество на обуката треба да содржи биографија со наведени лични контакти и мотивациско писмо, а да се испрати на електронската пошта info@siga.org.mk со назнака пријава за програмата Girls Power. Едукативните активности се во рамки на проектот на Сига, а со подршка од Германското друштво за меѓународна соработка ГИС, како дел од регионалниот проект Социјално вклучување на ранливите групи на Западен Балкан. Изминатиот викенд фудбалерите и фудбалерките од фудбалската школа Футбол Старс од Кочани на гостувањето од Неготино и Тетово се вратија со победи. Најправен во регионалната фудбалска лига, пионерите гостуваа во Неготино и издвоија победа со резултат од 0:1. Се надпреваруваа против екипата на фудбалскиот клуб Young Boys и оттаму се вратија со 3 бода. Младинската женска фудбалска екипа гостуваше во Тетово и се надпреваруваше со екипата на женскиот фудбалски клуб Љуботен, а таму нашите фудбалерки беа поуспешни од нивните противници и извојуваа победа со резултат од 0:4. На најмладата генерација на Футбол Старс надпреварот и беше одложен, а требаше да гостуваат во македонска Каменица и да се надпреваруваат со екипата на Каменица Саса.